Како добри домакинки се покажаа фудбалерките на женскиот фудбалски клуб Кочани, препуштајќи им ја победата на гостинките од Њу Џерси на пријателскиот надпревар што се одигра во вторникот попладне на стадионот Никола Мантов. Американскиот женски фудбалски клуб Престиж Сокер Тренинг од Њу Џерси, кој имаше мини балканска турнеја на средбата со нашиот праволигаш, покажа дека е подобра и поподготвена екипа, па на крајот заслужено славеше победа од 4:1. Дека ќе немаат поголеми потешкоти да ги совладаат нашите девојчиња, гостинките покажаа уште во првиот дел од надпреварот кога поведува со 2:1, а во второто полувреме постигнаа уште 2 гола и ја потврдија ефикасната игра. Женскиот фудбалски клуб Престиж Сокер Тренинг претходно одигра уште 2 пријателски надпревари со Солунски Арис и Струмичка Тиверија, а гостувањето во Кочани беше поради поврзаноста на тренерскиот кадар со Македонија, односно со нашата општина. Главниот тренер и шеф на стручниот штаб Ненад Георгиев има облешевско радовишко потекло, поради што решил да ја доведе својата екипа и кај нас. Од 2006 па денес се бавам само со фудбал. Имам моја академија во која има над 600 деца и еден сениорски тим. Особено женскиот фудбал е на високо ниво, знаејќи дека тие се олимписки шампиони, светски шампиони, па мислам дека надпреварите овде се добра идеја да видиме до кој степен е развиен нашиот фудбал таму и до кој степен е развиен фудбалот овде и во истиот момент го промовираме женскиот фудбал овде. Георгиев додаде дека неговата екипа се надпреварува во ранг на третата американска лига, што е солиден успех со оглед на бројноста на екипите и големата конкуренција што постои таму. Во моментот во сениорскиот тим нема фудбалерки со потекло од Македонија, но во младинските категории веќе тренираат две деца од Кичево и од Македонски Брод. Пријателскиот надпревар во Кочани помина во одлична атмосфера, а го судеше судиска тројка од Бугарија.